Владата на нашата земја на денешната 46-та седница ја разгледа и усвои информацијата за склучување на анекс на договорот за преземени обврски од 19.11.2020 година, склучен меѓу владата на нашата земја и Глобалниот сојуз за вакцини за набавка на одобрена вакцина за COVID-19 преку COVAX механизмот. За спроведување на набавката вакцината мора да биде одобрена и оттаму владата даде согласност за склучување анекс на договорот во кој одобрена вакцина значи вакцина против COVID-19, во однос на која Гави има стапено во обврска за напредна вакцина и која има предквалификација од Светската здравствена организација.